Идната недела Општина Штип ќе објави оглас за продажба на градежно земјиште. Се работи за 35 парцели за куќи, чија почетна цена е 1 евро за метар квадратен, лоцирани во населбата Дузлак. Најмалата е околу 400 метри квадратни, а најголемата околу 500. Важно е да се напомене дека овие локации за куќи не се дел од проектот за млади брачни парови до 35 години, но доколку се продадат, сопствениците истите можат да ги пријават како дел од проектот, со што би ги користеле бенефициите, секако согласно законските услови. Освен за куќи, со истиот оглас на продажба ќе се понудат и локации за стамбени згради и објекти за лесна индустрија. Имаме две локации за бензински пумпи во Драгоево и Криви Дол, потоа згради во населба Пребег, во населба Баби, хотелски комплекс кај Бања Кежовица, каде што една локација веќе беше продадена. Потоа на продажба ќе бидат шест парцели предвидени за стамбени згради во населба Сењак, седум други спроти старото нервно одделение. Понатаму на продажба ќе се понудат локации за три деловни објекти во Туртел, тоа е кај место викано Стари Бунари, и во Македонка и во Балканска имаме по една локација за индустрија. Кога точно ќе се објави огласот, заинтересираните ќе бидат дополнително известени.